Со модернизација на нашето производство и со инсталирање на двете нови машини, Fanuc RoboCut и Fanuc RoboDrill, се подобри нашето производство и сега произведуваме многу попрецизни алати за штанцање. Јас сум Тони Димитриевски, раководител на алатница при Евроедел Холдинг Македонија. Пред околу 20 години, 2003 година, ја купивме првата Fanuc машина, тоа беше ерозиматна жица Fanuc Model E, кој што беше од 81 година, меѓутоа кој што работеше безпрекорно за таа машина. Со зголемување на обемот на работа, како што растеше фирмата, така и се појави потреба за да се купат нови машини. Ние од досегашното искуство од старите Fanuc машини решивме да купиме пак нови машини Fanuc. Купивме две машини, едната е ерозиматна жица RoboCut Fanuc, а другата е вертикален обработувачки центар RoboDrill, исто така Fanuc. Со новите машини го подобривме максимално производството, значи подобривме брзина на сечењето, сега ги работиме многу побрзо алатите, многу поквалитетно, значи квалитетот на алатите е многу подобар и поедноставно е за работа. Со старите машини Fanuc претходно имавме многу малце расходи, затоа што ретко кога се расипуваат, се доста издржливи машини на долг рок. Конкретно за новите машини кои што ги купивме 2020 година, во изминативе 2 години работиме безпрекорно и немаме никакви трошоци за одржување на истите. За разлика од другите машини, што не се Fanuc, Fanucовите машини се многу поедноставни за управување, многу полесни за одржување, за разлика од другите машини каде што многу потешко се наоѓаат и резервни делови, многу потешко се наоѓа сервис, покомплицирани се за управување. Fanucот е поедноставен за работа и полесно се одржува.